Прашање на време е кога ракот ќе биде најчестата причина за смртта на луѓето. Бројките се алармантни. 6000 нови случаи на заболени од рак секоја година. Државата издвојува мал дел од здравствениот денар за лекување на најтешко болните. Македонија издвојува 360 денари годишно од здравствените осигуреници за лекување на болните од рак. Развиените земји издвојуваат многу повеќе за најтешко болните. Франција дава по 50 евро од осигуреник. Надлежните се правдаат дека можностите за лекување се во рамките на финансиските средства. Странските експерти сугерираат потребни се повеќе пари за лекување на овие болни. Структурата за борба против ракот во Македонија е добра, но сепак има ограничени средства и треба да се поттикнат, значи да се поддржи оваа структура, да има една сеопфатна добра структура за борба против ракот со добро финансирање. Алармантни се бројките на ново заболени. Годишно се регистрираат по 6000 нови случаи. Оно што загрижува е се поголем број млади, до 19 години, заболуваат од рак. Најмногу од нив од рак на белите дробови. Кај жените, најзастапен е карциномот на дојката и на матката. Ракот на дебелото црево е трета причина за смртност на населението. Единствен карцином, значи во моментот кој што може да се најде во пред малигна состојба е карциномот на цервикси. Државата за најтешко болните одвојува малку. Тоа го користат веледрогериите и поедини лекари, кои протежираат премногу скапи цитостатици. Ги препраќаат пациентите да купуваат лекови, кои пак не може да си ги дозволат ни граѓаните во богатите држави.